Добар ден на сите. Денеска имаме чест претседателот на ВМРО-ДПМНЕ да ни биде гостин, господинот Христијан Мицковски, да извршиме увид во изградбата на новото училиште тука во Илинден, во склоп на основното училиште Гоце Делчев. Училиште во кое што ќе направиме напори во наредната учебна година да воведеме целодневна настава и целодневен престој за нашите најмали дечиња, затоа што тоа е една од главните приоритети на нашето население, нашите сограѓани, кои што ги ветивме во предизборната кампања. И сега од наредната учебна година ќе можеме и да го овозможиме истото. Исто така, од наредната учебна година овдека во ова основно училиште ќе воведеме и ќе направиме и сензорна соба за дечињата со попреченост, што е новитет кој што до сега го немало во нашата општина и во нашите основни училишта. Се надеваме на тој начин дека и за најмладите ќе им скочиме во пресрет, особено за родителите кои што, ете, исто така се ставени во една подредена позиција во нашата општина, сега ќе имаат можност и тие дечиња за еден правилен развој и нивно интегрирање во заедницата. Благодарам.